The US Embassy commends the citizens of Macedonia. Соединетите Американски Држави ги поздравуваат сите граѓани кои го исполниле своето право да гласаат на изборите на 11 декември. Ја поздравуваме прелиминарната оценка на ОПСЕ и ОДИХР дека изборите беа компетитивни и дека беа почитувани фундаменталните слободи. Излезноста беше добра, а изборите беа спроведени мирно со неколку процедурални нерегуларности. Ја изразуваме загриженоста на мониторинг тимот на Американската амбасада за административната подготовка на изборите. Ја повикуваме идната влада да продолжи да работи на градење на капацитетите на ДИК и да ги разреши структурните и правните прашања кои се однесуваат на избирачкиот список. Изборите на 11 декември беа важен чекор за излегување на Македонија од политичката криза. Ги охрабруваме партиите кои ќе оформат идната влада да соработуваат конструктивно со опозицијата на спроведувањето на реформите, кои ќе овозможат продолжување на процесот на евроатлантските интеграции, особено на владеењето на правото. Соединетите Американски Држави, како и други членови на меѓународната заедница, остануваат партнери на Македонија во однос на овие цели.